Денеска во општина Берово се присутни претставници од општина Раденци од Република Словенија и претставници од амбасадата на Република Словенија. Ова е прва нивна посета, прва средба. И после таа прва средба, желба ние и планираме, а по тоа што го изјавуваат и гостите од Словенија, дека и тие имаат желби и сакаат да воспоставиме и да продолжиме понатамошната соработка и се надеваме дека ќе добиеме нивно искуство и нивна помош понатаму за развој на туризмот, посебно во општина Берово, и развој на сите можни гранки на индустријата кои што ги имаме во Берово, реков, потпирајќи се пред се на нивното искуство кое што го имаат и на поддршката што ветија дека ќе ни ја дадат и се расположени да ни помогнат како членка на Европската Унија на нашиот пат кон отварање на преговори за членство во Унијата. Јас би сакал да изразам огромно задоволство дека на наша иницијатива и секако на подготвеноста на општина Раденци, особено на гостинот градоначалникот господинот Роман Дилјак, изразам огромна благодарност, бидејќи се повика на нашата иницијатива и веќе денес е прв состанок на кој ќе договориме одредени приоритети и можности за идна соработка во следниот период. Пред се, како општина која потекнува земја членка со општина која е во предпристапните фондови, за да можеме, зависно од можностите и надлежностите кои ги имаме, да дел од проектите и средствата од Европската унија бидат достапни и за нас како општина. Općina Radenci je u pomorskom dijelu Slovenije, to znači negdje između Murske Sobote i Maribora. Radi se o turističnom gradu gdje već od 150 godina se proizvodi, gledaoci će znati, radenska tri srca kao jedan od naših glavnih artikala. Imamo svoje termalno kupalište, mnogo tih turističkih točaka i mislim, kao što su i moji prethodnici rekli, to je naš prvi posjet Berovo. Sa naše strane je puna podrška i želja da surađujemo na mnogim područjima, od turizma, gospodarstva, privrede, čak i na području školovanja. Naše ekipe, ja sam došao sa svojom ekipom koja priprema sve te projekte. Ja se nadam da ćemo dogovoriti barem dva, tri projekta i da ćemo ih u narednoj godini, u 2 godine sve realizirati i da će se to. Slovenija ima iskustva jer je članica Europske zajednice. Naša općina dobro radi na tim europskim projektima. Evo, samo za podatak, mi smo u jednoj godini dobili negdje oko 8 milijuna eura europskih sredstava za 21. godinu. Tako, iskustvo imamo i želja nam je da te iskustva prenesemo na općinu Berovo i da nešto i naučimo od vas i da probamo zajednički što bolje raditi u korist svih građana Berova i građana Radenci. Da, mi smo, evo, i sinoć neformalno već dogovorili da će općina Radenci u znak pozornosti donirati jedan kamion za čišćenje snega i tih stvari što vam tu u općini treba.